Имаме мерки, нели, со намаленото ДДВ и акцизите за горивата, нели, као одговор на оваа криза, инфлацијата расте. Не ми се допаѓа таа мерка. Која мерка? ДДВ-то и Намалувањето акцизите? На ДДВ. Тоа сакав да ве прашам. Дали ни се доволни, кои мерки би можело да се превземат за санирање на последици, Не ми се допаѓа таа мерка. Тоа е реактивна мерка. Значи, од кога нешто настанало, отпосле. А што според вас треба да се направи? Требаше да се набави нафта. И можеби и сега, ако гледаме дека оди према војна. Треба да се набави. Па и да ризикуваме, ќе изгубиме 20 долари по барел на одредена количина, ама да се обезбедиме. Ме разбирате? Не ми се допаѓа мерката на намалување на даноци. Вие сами себе си ги намалувате приходите во државата. Па не ми се допаѓа таа мерка. Не можам да ми се допадне како, значи, јас треба во компанијава да си затворам еден извор, комплетно, да му ставам клуч. Значи, не ми се допаѓа таа. Инфлацијата? 5,7 во април, 8 кај храната, има ли тука бизнисот влијание на некој Очекувано. Јас во последниве две години сум паралелно и во Соединети Американски Држави. Огромна инфлацијата.